Јас тоа што го знам за постапките го гледам од телевизиите и од таму се информирам и од другите медиуми. Знам дека има процесуирано постапки, но едно ќе ви кажам, ние немаме повлечено кривична пријава која што е поднесена од нас за никој. Пријавите се поднесени и еден дел од пријавите се процесуирани. Еден дел беа одговорени каде има дело, каде нема дело. Во делот на самите институции, односно истрагата или предистражната постапка покажала дека нема дело или слично. Една од пријавите, ќе ја кажам, беше поднесена, не знам, против тогашниот министер за транспорт и врски Миле Јанакиевски и некој функционер од ВМРО-ДПМНЕ вработен во Телеком, да се исклучи телефонот во Социјалдемократскиот сојуз за време на избори. Предистрагата покажа дека не се исклучил телефонот. И точно е, не се исклучил телефонот, останало тоа на муабет и знам дека таа предистражна постапка е повлечена, како што се повлечени и неколку други каде што не се обезбедиле материјални докази. Но знам дека голем дел од тие пријави, во поголем дел поднесени точно од нас, се процесуирани во понатамошни постапки, дел се веќе во судски постапки, дел се со поднесени обвиненија, не знам до каде се стигнати, а дел се во истражни постапки. Така да, конкретен да бидам на одговорот, ние немаме повлечено пријава која што е поднесена против било кој функционер од актуелната власт.